Стабилна е состојбата со акумулациите од хидросистемот Брегалница. Во моментот во браната Калиманци се акумулирани 98 милиони метри кубни вода, а просечниот доток од реката Брегалница е 28 метри кубни во секунда. Поради најавите за нови врнежи од дошти и топењето на снегот, превентивно се испуштаат по околу 12 милиони метри кубни, за да може да се амортизира зголемениот доток. Акумулацијата градче е полна и се прелеваат по околу 2 метри кубни вода во секунда. Се расчестуваат и речните корите и каналската мрежа од страна на екипи на водостопанската подружница Брегалница од Кочани. Ангажирани се три машини за ископ на каналите за наводнување и одводнување и досека работата е завршена со околу 50% од планираното. Истовремено, работиме на зајакнување на речните брегови, особено на реката Масленица, каде дојде до попуштање и излевање на водата, но за среќа, поплавени се мали земјоделски површини. Истакна директорот на водостопанската подружница Дени Митров. Целосно е санирана состојбата со Зрновска река, која на почетокот на февруари се излеа и поплави овоштарници и ниви, а се работи на чистењето на коритата на Градечка река.